по дневникот на регионалната телевизија УДВА ке гледате. Колапсите кај граѓаните алармантни. Лекарите строго апелираат внимавајте со сонцето и езерската вода. Почина Момчево кам во Охрид. Преку референдум граѓаните на Струга ке одлучуваат дали плажите треба да добијат приватни концесионери. Обвинение против екс-градоначалникот на Охрид. Со пригодна свеченост и концерт на Дамјан Печиновски, трио се прослави 56-тиот роденден на фестивалот Охридско лето. Во Охрид и Струга деновиве се одржува манифестацијата Денови на медот. Во дневников од плоштад од Крушевска република, местото каде се поставени штандовите за манифестацијата, Линковско вклучување. Риболовците од Сдруженијето Свети Стефан со нови награди. Ова се само дел од настаните кои ги обработувавме во продолжение трите топ настани кои го одбележуваат денешниот ден. Внимавајте со сонцето и езерската вода. Почина 17-годишно момче во автокамп во Охрид. Денови на медот во Охрид и Струга. Бомбашки напад врз собранието на Косово. Останете со нас, првиот дневник на регионалната телевизија УДВА во 16 часот и 30 минути. Добар ден, прв дневник на регионалната телевизија УДВА. Немилите настани летово немаат крај. Смртта на 17-годишното момче е уште една причина плюс да ги почитувате секојдневните апели од лекарите. Тие ги заострија превентивните мерки и строго апелираат. Стојте подалеку од сончаниците и мозочните удари, внимавајте со сонцето и езерската вода. Покрај многобројните апели и превенции на лекарите за соодветен однос со сонцето кои секојдневно се упатуваат кон граѓаните, по се изгледа на немилите настани летово им нема крај. Вчерашната ненадена смрт на 17-годишниот гостиварец на плажата Градиште видно ги вознемири и охриѓани, гостиварчани, но и гостите од страна. Немилиот настан се случил синоќа околу 20 часот, кога момчето одмарајки на една од лежалките почнало да се грчи и добило несвести. Присутните, меѓу кои професионални медицински лица кои баш во тој момент се нашле токму тука, веднаш се стрчале и му ја дале соодветната помош на момчето, но за жал исходот заврши фатално. Колегата Боби Јанковски е човекот кој видел се што се случувало во кобниот момент и човек кој заедно со најблиските му ја овозможиле потребната помош на момчето за да се одржи во живот. Она што се случи тука на плажата Градиште, како што напомнам, во 19 часот и 42 минути, медицинското лице Роза Јанковска повика по мене да и помогнам, бидејќи момчето лежеше на плажата. Започнавме со реанимација, медицинското лице и даваше вештачко дишење. Након 30 секунди пристигна познатиот доктор Сашко Караджозов, на кого и ја препуштив иницијативата. Ми рече да му го држам пулсот и да го информирам каква е состојбата. Во три наврати момчето беше загубено, но медицинска персонал успеваше да го врати назад, се додека не пристигна брзата помош од Охрид. Некаде околу 20 на минута им беше потребно брзата помош да пристигне. Му се поставија неколку инекции, вештачки инфуз, беше однесено во медицинското возило и се упатија за Охрид, но након 30 на минути медицинскиот лице Роза Јанковска ми информираше телефонски дека момчето веќе починало. Морам да напоменам дека момчето кое што почина имаше 17 години, воопшто не користеше алкохол, беше мошне, примерно мошне, добро го лично го познавам бидејќи од гостивар, но може би допринесе долгото стојање на сонце бидејќи во текот на целиот ден беше на сонце, па може би е тоа една причина. Поради тоа еве и јас апелирам да се слушаат она што лекарите го велат и навистина тоа да се применува.
Лекарите и понатаму строго се придружуваат на ригорозните совети, како и што треба да користат граѓаните за да не бидат во директен судир со разните сончаници, менингитиси, мозочни и срцеви удари, кои најчесто се предизвикани од судир на висока температура со ладна вода, неправилна исхрана и долготрена изложеност на сонце. Водата мора да се консумира за да се заштитиме од штетно влијание на тие зраци, да се избегнува сончање, односно излегување во периодот од 11 до 17 часот, тоа посебно важи за посебни групи на луѓе, односно хроничните болни и децата, да се внимава на со консумирање на алкохол, особено да се внимава мешање или миксови на алкохолот со енергетски пијалоци или со таблети, односно со седативи, употреба на дроги и слично. Да останат под сенка, да се користат заштитни кремови, да се користат заштитна облека при капење, односно при пливање, постепено влегување во вода, користење на многу течности, избегнување на тешка храна која што може да влијае врз организмот и нормално добра хидратација на телото, хидратација на организмот. Доктор Буџаковска додава дека колапсите се секојдневие, токму поради невнимателноста, поготово кај младите, кои оброците ги заменуваат со чипсови и грисини, а течностите со енергетски пијалаци и алкохол. Голем удал за несакани здравствени последици имаат и прекомерната употреба на цигари и конзумацијата на разноразни хемии за вештачко билдање, кои се вистинска темпирана бомба за сечи организам. Преку референдум, граѓаните на Струга ќе одлучуваат дали плажите треба да добијат приватни концесионери. Градоначалникот на Струга е категоричен дека за плажите треба да одлучат стружани, но сепак, за да има референдум, амин треба да дадат советниците. Граѓаните преку референдум ќе одлучуваат дали плажите во Струга ќе можат да се даваат под капа на приватни концесионери. Со тоа стружани ќе донесат одлука за уредување на плажите в долж крај брежето, само ако за тоа дадат амин градските советници. Иако градоначалникот Зијадин Села е категоричен дека граѓаните треба да пресечат дали сакаат плажите повторно да се издаваат под концесија или не, сепак одлуката за референдум треба да ја донесе Советот на Општина Струга. Судејќи по последниот неуспешен обид да се изнајде решение како треба да се уредуваат плажите и дали треба истите да се рушат, тешко дека ќе се најде решение прифатливо за сите. Председателот на Струшкиот совет Абдула Кезимовски вели дека бизнес интересите и притисоците кои што од сите страни се вршат врз советниците се силни. Тој се сомнева дека ќе успее идејата за референдум, но е дециден дека проблемот со плажите мора да се реши во интерес на граѓаните, а не на поединци. Не сум против да вршат бизниси. Јас сакам да имаме добри бизнисмени, да нека профитира, затоа што со нивниот профит и ние имаме добар, удобен живот, има добра економски развиток, но не на рачун на граѓаните. Нека бизнисмените прават пари, ама не на рачун, на по секаков начин, да се одери кожата на граѓаните. Кезимовски вели дека на Струшкото крајбреже владае безредие. Секој прави што сака. Концесионерите заработуваат дебели пари од стопанисувањето со плажите, додава тој. По кои джепови одат тие средства? Дали тие са обшински, индивидуално или се држава? Нека ми го одговори некој кој може да ги контролира тие профити. Председавачот на Советот на Општина Струга додава дека меѓу советниците нема компромис за референдум. Според него тие не се подготвени да носат цврсти одлуки, а градоначалникот на Струга, додека очекува одлука од градските избраници, пред Уставниот суд покрена постапка обжалувајќи ги измените во Законот за градежно земјиште, кој предвидува при повторно издавање на плажите под концесија предност да имаат оние кои досега ги стопанисуваа. Инако за подсетување, Законот за градежно земјиште минатата година претрпе низ измени. Новина е давањето на краткорочен закуп на неизградено државно земјиште, собственост на државата. Во овој закон влегуваат и плажите во Струга, каде досегашниот закон им даваше можност на концесионерите закуп до најмногу 5 години, а сега тоа е изменето и пократие 5 години за купците да имаат можност истија да го продолжат за уште 3 години.
Основното јавно обвинителство за гонење на организиран криминал и корупција, постапувајќи по предметот во јавноста познат како Јагула. До Основниот суд Скопје 1 Скопје поднесе обвинителен акт против екс-градоначалникот на Охрид АП за едно продолжено кривично дело злоупотреба на службената положба и овластување и кривично дело примање подкоп, како и против ГС како помагач за едно продолжено кривично дело злоупотреба на службената положба и овластување. Во ноември 2014 година Основното јавно обвинителство за гонење на организиран криминал и корупција донесе наредба за спроведување на истражна постапка против 16 лица, меѓу кои за 5 државни службеници вработени во Општина Охрид и 5 управители на трговски друштва. Осомничените се товареа дека во периодот од 2006-2013 година при вршење на јавни набавки за потребите на Општина Охрид сториле кривично дело, злоупотреба на службена положба и овластување и други кривични дела, со што за други правни лица прибавиле имот на корис од околу 112 милиони денари, а на штета на општината. Во текот на минатиот месец, Основното јавно обвинителство за гонење на организиран криминал и корупција со обвинетите БК, СК, ЗШ, ЕС и ЈЛ склучи предлог спогодби. Обвинетите како помагачи врз основа на предлог спогодба се правосилно осудени со пресуди за едно продолжено кривично дело, злоупотреба на службената положба и овластување. За останатите 9 лица донесена е наредба за запирање на постапката. Средба со бизнес секторот и локалните невладени организации од Струга се одржа во просториите на Хотел Дрим Струга. Главната цел на средбите е посредување на долгорочни ефективни партнерства меѓу невладините организации и бизнес секторот. На средбата учесниците беа запознаени со законот за донации и спонзорства, како и даночните олеснувања во рамки на овој закон. Средбата е во рамки на проектот «Финансиска одржливост на невладините организации» во соработка со бизнес секторот. Квалитетот на соработката меѓу бизнис секторот и локалните невладини организации од Струга беше главната тема на денешната средба, иницирана од Стопанската комора на Северозападна Македонија и Фондацијата Албис во Хотел Дрим во Струга. Илири Дризи, извршен директор на Фондацијата Албис, истакна дека досегашната соработка не е на задоволително ниво. Меѓутоа, увидовме дека имат јаси, имат некоја досегашна мала соработка, бидејќи бизнес секторот се укажува на тоа дека има голема непрофесионалност на невладиниот сектор, неподготвеност во извештаи и такви работи. Меѓутоа, наша цел е таа слика да ја промени со имплементирање на овој проект. На средбата учесниците беа запознаени со законот за донации и спонзорства, кој овозможува институционализација на соработката помеѓу бизнис заедницата и невладиниот сектор, како и даночните олеснувања во рамки на овој закон, доколку начинот на донација од страна на бизнис секторот оди преку институционални канали. Средбата се организираше во рамките на проектот «Финансиска одржливост на невладините организации во соработка со бизнис секторот», финансиран од страна на Европската Унија, имплементирана од страна на Фондацијата Албис, а во партнерство со Стопанска комора на Северозападна Македонија. Во рамките на проектот ќе има ипак и обуки за граѓанскиот сектор, ќе се одвиват и неколку други активности, како, например, ќе се даваш и упатство за прибирање на фондови од бизнис секторот, за на крај да имплементираме национална стратегија за соработка меѓу двата сектора, со која би резултирала на крај при завршувањето на проектот кој ќе трае до мај 2017 на заедничка средба да ги известуваме и заклучоците од целиот проект. Проектот се имплементира во Скопје, Тетово, Гостивар, Дебар, Кичево, Струга и Куманово. Општата цел на проектот е да придонесе одржливост на граѓанското општество во Република Македонија преку зголемување на финансиската независност на невладините организации. Со низа културни и научни содржини на највисоко ниво на 8 август во понеделник во Охрид ќе бидат одбележани 1100 години од упокојувањето на Свети Климент Охридски.
Носителите на одбележувањето на овој значаен јубилеј, председателот на Република Македонија, доктор Ѓорѓе Иванов, Општина Охрид, Македонската академија на науките и уметностите и Универзитетот Свети Климент Охридски од Битола, најавуваат впечатливи случувања. Свеченостите започнуваат во Црквата Света Софија, каде во понеделник точно напладне ќе биде отворена изложбата Портретите на Свети Климент Охридски во ликовната уметност на Македонија и на соседните земји. Изложбата ќе отвори академик Цветан Грозданов. Централното случување на настанот ќе биде свечената академија закажана за 21 часот на Античкиот театар во Охрид. Поздравно обраќање ќе има председателот на државата Ѓорѓе Иванов, пошто председателот на МАНУ, академик Таки Фити, ќе говори на тема трајните пораки на Свети Климент Охридски, со кои обстојуваме низ столетијата. Пред присутните на Античкиот театар ќе се обрати градоначалникот на Охрид Никола Бакрачевски и представници на странски академии. Чествувањата по повод 1100 години од упокојувањето на Свети Климент Охридски ќе завршат со свечен концерт на симфонискиот оркестар на Македонската филхармонија. Солисти на концертот ќе бидат Ана Игор Дурловски, а диригент Бојан Цанев. Одбележувањето на 1100 годишнината од упокојувањето на Свети Климент Охридски е вклучено во програмата на Општина Охрид за одбележување на јубилејни годишнини на значени настани и истакнати личности за 2016 година. Со пригодна свеченост и концерт на Дамјан Печиновски трио се прослави 56-тиот роденден на фестивалот Охридско лето. Триото, во кој освен познатиот охридски гитарист Дамјан Печиновски, се и Горан Гешовски и Иван Петровски, изведоа класични дела во джез аранжмани, како и дела од джипси джез музиката и приредија уште една незаборавна вечер за бројната публика, која нивниот настав го проследи со воодушевување. Пред присутните се обрати и директорот на фестивалот Оливер Арсовски, кој истакна дека Охридско лето испиша уште една успешна година во богатата фестивалска историја. Во прекрасна атмосфера и концерт на Дамјан Печиновски трио, фестивалот Охридско лето го прослави својот 56-ти роденден. Оливер Арсовски, директорот на оваа најголема музичко-сценска манифестација, пред бројните љубители на уметноста и пријатели на фестивалот, истакна дека Охридско лето испишува уште една успешна година во богатата фестивалска историја. Заблагодарувајќи се на сите кои ја помагаат манифестацијата, медиумите како и на тимот кој работи на реализација на програмата, Арсовски рече дека Охридско лето ќе биде празник на уметноста и во изданијата кои следат. Фестивалот Охридско лето официјално својот почеток го бележи со концерт одржан на 4 август во далечната 1961 година со настапот на оперската певица Ана Липша Тофович. Од година во година фестивалот се развива по нагорна линија, прераснувајќи во манифестација која представува пример како треба да се негува и одржува еден ваков престижен фестивал. Охридско лето се одржува секоја година од 12 јули до 20 август, а од 1994 година е редовен член на Европската асоциација на фестивалите. Денес фестивалот Охридско лето представува големо достоинство и исклучителна културна придобивка за Охрид и Република Македонија. Манифестација која ја има поддршката од страна на владата на Република Македонија преку ресорното Министерство за култура, председателот на државата кој воедно е и покровител на фестивалот. Во рамки на фестивалот Охридско лето вечерва со почеток во 21 часот во Црквата Света Софија ке настапи познатата руска пианистка Ана Виницкаја. Предходно во Центарот за култура Григор Прличев ке се одржи проекција на македонскиот филм До победата и понеа по сценарио на Симон Дракул, а во режија на Живорат Митрович. Втора година поред во организација на Сдруженијето на пчелари Матица од Струга и Сојузот на пчеларските сдруженија на Македонија Пчела Скопје, а со поддршка на Министерството за земјоделие, шумарство и водостопанство на Република Македонија и Општина Струга. Денеска на плоштадот на Револуцијата во Струга започна пчеларската манифестација Денови на македонскиот мед, која ќе трае во наредните 3 дена. На годинешната манифестација учество зедоа повеќе индивидуални пчелари производители на мед од Македонија. Започна пчеларската манифестација Денови на македонскиот мед во Струга. Сајмот на медот се одржува втора година поред во организација на Сдруженијето на пчелари Матица од Струга и Сојузот на пчеларските сдруженија на Македонија Пчела од Скопје, а со поддршка на Министерството за земјоделие, шумарство и водостопанство на Република Македонија, како и Општина Струга. Со ваквата организирана понуда на домашен македонски мед во екот на туристичката сезона во Струга, целта е да се зголеми
големи туристичката понуда со квалитетен домашен мед не само на греѓаните на Струга и Струшко, туку и на големиот број гости кои престојуваат во Струга, користејќи ги своите годишни одмори, како и поттикнување на заинтересираните пчелари, особено младите невработени лица, за започнување со овој според мене доходовен бизнис, вели организаторот Шефит Шемшедини, претседател на Сдруженијето на пчелари Матица од Струга. На годинешната манифестација учествуваат повеќе индивидуални пчелари, производители на мед од битола, прилеп, ресен, македонски брод, штип, кочан и Струга. Учесниците на манифестацијата во име на градоначалникот на општина Струга, од неговиот кабинет ги поздрави Сурија Рашиди. Во организација на пчеларското здружение Охрид од Охрид, поддржано од градоначалникот, од 5 до 8 август на площадот Крушевска република кај Чинарот ќе се одржи манифестацијата Денови на медот. Посетителите ќе имаат уникатна можност повеќе да се запознаат со медот и неговите производи, а ќе имаат и можност да вкусат дел од разноврсните производи. Промоција и дегустација на производите ќе има на 6, 7 и 8 август. На площадот е колешката Јасна Стојановска. Јасна, повели, дали е се подготвено за оваа манифестација? Така, Сонја, веќе се е подготвено за манифестацијата Денот на медот, која ќе се одржи баш тука на площадот Крушевска република кај Чинарот. Граѓаните ќе можат да се додат тука, да си пробаат од вкусниот мед и секако ако им се допадне, ќе можат да си го купат производот. Нешто повеќе околу овој настан од мојот денешен соговорник Тони Осиповски, кој веќе повеќе од 20 години се занимава со пчеларство. Најпрво, добар ден. Добар ден. Добро дојдовте на оваа манифестација, што од големо значење за нас, пчеларите во Охрид. Значи, факт е дека постои пчеларството во Охрид и мораме да го унапредуваме. Така. Лани оваа манифестација се одржа за прв пат. Каква беше заинтересираноста на граѓаните? Дали имаше голема заинтересираност за да пробаат од нашиот вкусен мед? Единствени бевме, значи, во наша држава, во Охрид, каде што не се одржуваше вакви манифестации. За прв пат ланската година пчеларското здружение организира манифестација која беше окарактеризирана, значи, од добра полза и меѓу пчеларите, меѓу потрошувачите. Така. Дали е точно дека Македонија го има најквалитетниот мед? Е, тоа не знам, али дека го имаме најквалитетниот мед, ама мислам дека го имаме најквалитетниот мед, пошто овај производ е кралот на медовите, значи ова е нешто што го нема секаде. Дали има доволно мед за потребите на нашите граѓани и дали имате доволно за извоз? Мед, значи, имаме во мали количини, за извоз неаме. Ние сме пчелари со мал број на кошници, околу 100-150 кошници. Значи, имаме мед само за потребите на нашите сограѓани. Какви се вашите очекувања од годинешниот настан? Дали очекувате повеќе заинтересираност од ланскиот? Па секако дека очекуваме голема заинтересираност кај потрошувачите, кај конзументите на природниот мед. Секако дека се омасови ова манифестација, имаме поголем број на пчелари кои ќе учествуваат на оваа манифестација која ќе трае 4 дена. Јас ви благодарам што бевте наши гости во Дневникот на О2 телевизија. И јас ви благодарам, се најубаво. Значи, сите граѓани кои сакаат да пробаат од овој вкусен мед можат да дојдат на площадот Крушевска република кај Чинарот, да си пробаат и да си купат. Сонја, тоа би било се за ова вклучување во Дневникот на О2 телевизија. Така, Јасна, ти благодарам за ова извештај и ние продолжуваме со останатите информации кои што ги подготвивме за вас. Риболовците од Сдруженијето Свети Стефан со нови награди. Второ место во крап, а трето место во дисциплината пливка. Со овие награди си го зацврстија учеството на следните светски надпревари кои ќе се случат во Бугарија. Минатата година во Шпанија биле прогласени како едни од најдобрите надпреварувачи. Риболовното здружение Свети Стефан од Охрид број околу 330 членови, вредни спортски риболовци кои своето хобе го претачуваат во вредни признанија и награди кои ги афирмираат на регионално и национално ниво. Како почесни членови на македонската риболовна репрезентација, својот талент и спретност го потврдуваат со најновите освоени награди изминативе месеци. На годишните такмичења кои што се држаа во мај и јуни месец,
во своја второ спортски риболовци за краб, во своја второ место, а додека спортски риболовци за пливка во своја трето место. И тие веќе се членови на репрезентација на Република Македонија и ќе биде застапени во за светските првенства кои што ќе се одржат. Минатата година, како што вели Танасовски, риболовците биле во Шпанија и се покажале како едни од најдобрите. Следните светски надпревари според најавите ќе се одржат во Бугарија. Целта, како што вели Танасовски, е успесите на риболовците да бидат што поинтензивни и во иднина, односно да бидат што помногубројни. Во спортскиот блог ве известуваме за полуфиналните надпревари од турнирот во Мал Футбол Вилгошти 2016, кои се играат вечерва од 21 и 22 часот, како и за Шкендија, која во плейоф двомечот за пласман во групната фаза од Лига Европа ке ги одмери силите со Гент. Во одвај за номинацијата на УЕФА за најдобар играч за сезоната 2015-2016. Вечерва со почеток во 21 и 22 часот на 12-тото издание на турнирот во Мал Футбол Велгошти 2016 на програмата се надпреварите од полуфиналето. Полуфиналните возбудувања ќе ги отворат екипите на Мешеишта и минатогодишниот финалист Кадмо, додека другата полуфинална двојка ја сочинуваат финалистите од 2014 година, АСП Пак и Мистери. Победниците од полуфиналните мечеви в недела ќе ги одмерат силите во големото финале. Во дневникот на регионалната телевизија УДВА следува метео. Почитувани на регионалната телевизија УДВА, го следевте првото издание на Дневникот. Останете со УДВА телевизија, имајте пријатно попладне.